На 32 фреквенции на радиомрежа канал 77 во одлично расположение и меѓу другото со лајвстрим на нашата Facebook фан страна радиомрежа канал 77. Штом имаме лајв, значи имаме нешто сериозно и ептен важно да ви кажеме. А тоа е поврзано со настанкот што ќе се случува денеска во Штип во големата општинска сала со почеток во 17 часот. Виновници, ако може така да кажеме, за настанот се од Кроација осигурување Штип. Ова е интересна можност да се запрашате што може под овој хаштаг да се постигне. Што ако можеш? Например, што ако можеш да пиеш кафе со твоите пријатели и да заработиш? Како да заработуваш и кога имаш слободно време? Е, ова звучи интересно и она што е најдобро е дека е за сите оние кои што се вработени или невработени лица, сакаат да заработат нешто плюс, да внесат плюс пари во својот семеен буџет, а уште по провокативно би рекла и за студентите, со оглед на тоа дека нели, оние кои што го имаат поминато оној студентски живот знаат колку важи секој динар плюс да имаш и за да си дозволиш некои работи плюс во животот. За пензионерите, за луѓето во третата доба, одлична можност да го посетат овој 45 минутен настан и да се информираат за тоа како можат да заработат плюс. Супер е, значи, за сите кои што сакаат да дојдат и со кафе муабет, со колачиња, со многу позитивна енергија и со многу експерти да научат и да добијат плюс вештини и пред се да научат како да заработат плюс. Ако кажам дека животното осигурување и тоа во 46% на ниво на Македонија, да, тоа е колач од кој што Кроација осигурување живот го застапува во нашата земја, дополнително имаат работно искуство од 105 години кога е во прашање ова, а целосно работно искуство 135 години. Ова се импозантни бројки и треба да предпоставите со какви експерти ке имате работа. А веќе 215 луѓе се во мрежата, дистрибутери на она што се вели активни задачи на Кроација осигурување живот. Како да се пријавите? Што се можете да добиете од ова? Ќе кажам малку подоцна. Ви останете и понатаму на некоја од 32-те фреквенции на канал 77 и не заборавајте дека можете да не следите лајв во живо на видео стриминг на Facebook фанпејџот на радио мрежа канал 77 и нормално ова видео ќе можете да го погледнете и на YouTube каналот. Камо 77 радио. Уште еднаш ќе ви кажам здраво, здраво на Facebook Live, на Facebook фанпејџот на радио мрежа канал 77 и подсетување се слушаме на 32 фреквенции ширум Македонија, кои се меѓународно координирани, што значи дека и малку подалеку од Македонија можеме да се слушаме, можеме да се дружиме. А зборуваме за она што се одвива денеска под хаштагот «Што ако можеш?» и тоа во 17 часот во Штип. Ако се прашувате за локација, ќе споменам уште еднаш. Тоа е големата општинска сала или сала 2, како што љубат да кажат штипјани. Да, таму ќе се случува 45 минутна средба со многу експерти, кои ќе имаат пријатен разговор со вас, една преубава едукација во друштво на кафе и колачиња. Сладко, кратко, ама доста добро, едукативно, со ништо што дури ни универзитетите како информација не може да ви го дадат или пак да ве научат на такви вештини. За што станува збор? За воведна бесплатна обука, која што ја организираат Кроација осигурување живот. Таму ќе можете да слушнете многу, ќе можете да научите многу. А добродојдена е за сите оние кои што сакаат динамична работа, кои што сакаат многу да заработат. Ова е најважното нешто, нели, за кое што сите се стремиме во животот. Ако сакате вие сами да раководите со вашето работно време, ова е идеална можност да се приклучите на тимот кој што сега за сега во мрежа вклучува 215 лица. Ако сакате да имате развој и раст во кариерата, ова е идеалната можност за вас. А исто така, Кроација осигурување живот нема туку така да ве остави ако станете нивен партнер, нивен застапник или хонорарен работник или пак може би човек кој што навистина целосно ќе ја посвети својата енергија на работа со Кроација осигурување живот Скопје. Ќе имате можност постојано да следите едукативни и работилници со кои што ќе се надградувате. Меѓу другото, денеска во 17 часот можете да заработите сертификат. Не заборавате
заборавајте дека не залудно ве каниме да отидете таму, да научите нешто плюс. Не заборавајте и дека парите на дрво не растат. Треба да ги заработиме, а ова е идеална можност за вас. На 15.510 се уште имате време да свратите и да се јавите, да се пријавите на оваа обука, а исто можете да испратите мејл и да закажете присуство на застапници @kro.mk, односно застапници maimunce@kro.mk. Ова се двата начини, па што да ви кажам, ве очекуваме. Канал 77 FM, Канал 77 Радио, Канал 77 FM, Канал 77 Радио. А што ако можеш, например, да сидиш на кафе и да заработуваш пари, или пак да имаш слободно време и пак да заработуваш пари? Ова звучи навистина фантастично. Ако сакате да научите како, динеска можете да се појавите во големата обштинска сала на Обштина Штип или сала 2 во 17 часот под Кроација осигурување живот. Ке ви објаснат убаво како. Ке ви научат на многу ништа, ке добиете еден куп позитивни приказни кои што ке можете да ги проследите таму, да учите како се работи од луѓе кои што и 30 години се дел од Кроација осигурување живот. Ке ја споделат тие својата позитивна животна приказна, но сето она што може да ви се најде во голема мера во животот, кога е во прашање работната кариера, ке имате можност да го најдете таму, да го научите. Луѓе дефинитивно плаќаат за сертификати, а вие денеска ке имате можност дури бесплатно да добиете еден таков. Денеска во караванот, ако може да кажам, на Кроација осигурување Скопје, точно четврти град поред како се движат. Најпрво во Струга, Струмица и Гевгелија се случуваше истата обука со кафе и ковачиња. Еве конечно денеска 15 октомври ќе можеме да ја проследиме овде во Штип, додека утре е во Тетово, задутре Куманово. Така да, ако има заинтересирани од Тетово и од Куманово, секако дека ќе можат да се вклучат во оваа обука. Не заборавајте дека на 15.510 треба да закажете и своје учество, односно да се пријавите или на застапници @kro.mk или застапници maimunce@kro.mk. Ова се локациите каде што ќе можете да се пријавите. Верувам дека ќе ви биде интересно да го слушнете сето она што ќе има да го кажат презентерите таму. Реков, 30 години работно искуство воопшто не е малку. Мрежа од 215 луѓе за животно осигурување во Македонија. Нивниот колач на пазарот е застапен со 46%. 105 години работа со животно осигурување и работно искуство цели 135 години. Тоа е Кроација осигурување живот, Скопје.